Во Штипската клиничка болница шведска хуманитарна организација денес донираше комбинирана медицинска опрема, апаратура и медицински материјал. Опремата е во вредност од 300 000 евра и ќе биде распределена во повеќе одделенија кои имаат потреба од посовремени медицински помагала. Повеќе би ги издвоил поголемите апарати како што е анестезиолошкиот апарат Датекс Омегата, што е еден квалитетен апарат за анестезиолозите, кој што ќе биде веднаш искористен, ултразвук од Сименс, значи станува збор за ултразвук кој што го планираме на ортопедското одделение, во амбулантата кој што најчесто ги гледаме, значи дечињата со проблеми на кукчињата, станува збор за вакуум аспиратори, станува збор за кујнска опрема. Во главном, погледно дел од помошта е за клиничка болница Штип, делумно, колку што сме информирани, за специјалното одделение Искра, како и дел ќе биде предвидено и за клиничката болница во Битол. Ова е прва донација за клиничката болница од страна на хуманитарната организација Hante Hand со седиште во Шведска, чија главна цел е помош со медицинска опрема на оние здравствени институции кои имаат потреба. Ова го правиме со задоволство, ради тоа што потребата е голема. Александар е тој што потикна како член во нашата организација, ја потикна потребата за клиничката болница во Штип. И така да се надевам дека ќе можеме и понатаму да носиме потребни апарати за во болницата. Општина Штип однеодамна воспостави контакт со оваа организација и по изготвувањето на потребната документација веднаш се пристапи на испорака на првата од трите донации. По извесен период успеавме да ги обезбедиме сите потребни технички документи, сите дозволи кои овозможија сето ова донација успешно да се реализира. А знаејќи и познавајќи госпоѓа Марија, знам и ветувам дека ова нема да биде единствена инвестиција. Пред три месеци во клиничката болница во Штип на 20 тони медицинска опрема, лекарства и помошни средства за пациентите во вредност од 300 000 евра донираше австриската хуманитарна организација Хилкоде.